денеска во овој момент што ја давам изјавата, организиравме бојкот на настава, на тој начин што ние, туристите на студентски пледум, не присуствувавме на предавањето и ги повикавме сите останати да ни се приклучат, и исходот беше прилично добар. Имаше прилика по околу 200 души, меѓутоа цело време се филтрира, иде едни доаѓа други, и моментално, како што можеме да видиме низ сите предавални, веќе кои ни се одржуваат предавања. Значи, идејата за зашо се одлучивме за ваков метод е тоа што покрај тоа што денес има седница на која што ни се одлучува мораториум и така натака, ние сметаме дека ако не направиме притисок, ние повторно и покрај тој мораториум ќе останеме изигнорирани од страна на надлежните институции. Затоа ги повикуваме сите студенти. Денеска од 7 има локален пленум на техничките факултети, на тој се повикани сите студенти да присуствуваат, да дадат своје мислење, а утре нели од 12 часот, кога што најавихме со студентскиот пленум на Facebook, ќе има генерален пленум каде што ќе се одлучи наредните чекори, како ќе бидат. Дали имате некаков притисок да не ги напуштаат предавањата? Не, генерално професорите остана на страна, рекоа студентите треба да се го одлучат тоа, и огромен број на студенти одлучија да ги напуштат предавањата, бидејќи се согласија со нас дека тоа е навистина еден јак метод на кој што може да се остават притисок. Значи, останувате на своите барања целосно публикување на запис? Значи, јас не можам да дам изјава во однос на тоа, бидејќи денес, како што кажав, има пленум од 7 часот, и утре пленум генерален од 12 часот, каде што ќе се дискутираат тие работи. Јас, мојот став е тотално ирелевантен во однос на тоа, бидејќи утре треба да се чуе гласот на сите студенти.